45-годишниот Џеват Красниќи од Тетово, кој наместо матичен има евиденциски број, односно привремена лична карта, не може да го оствари правото на социјална помош. Дополнително се соочува со здравствени проблеми, па сите лекарски прегледи мора да ги плаќа приватно. Ево, 3,5 години сум вака у кревет, никако помош од држава нема. Јас лична карта немам, имам тие од привремено лична карта су ми давале. Значи, со тоа лична карта не може ништо да се прави. Ни на социјална помош, ни на лекар да идеш, нигде, нигде ништо немаш право. Во општина Тетово пријавени се вкупно 33 лица кои се соочуваат со проблеми при остварување на своите права, поради тоа што не поседуваат документ за идентификација. Бројката на правно невидливи лица во целата земја е околу 700. Новиот закон за евиденција на неевидентирани лица во матична книга на родени овозможува овие лица да бидат вклучени афирмативно во четири права: социјална и здравствена заштита, образование и вработување. Лице родено во домашни услови се предвидува веднаш, во рок од 3 дена, детето со двајца сведоци да може да има упис. Меѓутоа, кога поминуваат одредени години, 5, 10, 18, тогаш веќе има проблем во целокупната дополнителна постапка, особено во прибавувањето на докази, заради тоа што посебно тешко е да се утврди времето и местото на раѓање. Имајќи го предвид таа цел, ние инициравме токму закон за неевидентирани лица, кој што формално ги внесува во системот и ги решава низ процесите кои што се дефинирани стриктно во законот за конечно решавање. Затоа што законот за неевидентирани лица има одредба каде што во дополнителната постапка, откако лицето ќе добие посебен извод, службеното лице е должно да превземе постапка за редовен упис. Во таа редовна постапка, ако не може да се докаже местото и времето на раѓање со постојните докази, тогаш службеникот може да користи изјава на двајца сведоци, за да може да премине во редовната книга. Тетово е една од, нели, точките во државата, локациите во државата каде има ваква категорија на граѓани кои не се евидентирани и кои треба да, нели, да се евидентираат согласно овој закон, преку кој ќе може да ги реализираат основните права во делот на социјална заштита, здравствена заштита, вработување, домување и така натаму. Од бројката која е евидентирано согласно овој закон, која на ниво на државата е околу 700, само во Тетово над 100 лица се евидентирани и сите ние знаеме дека тоа во главном се сконцентрирани во една населба која на влезот на Тетово покрај река Пена. Со цел обука и доинформирање и на граѓаните и на институциите на локално ниво во однос на одредбите на новиот закон, Министерството за труд и социјална политика организира низа посети во општините каде се мапирани лица без документи.